Во ВМРО-ДПМНЕ има и свесни луѓе. Испратено до ОК на ВМРО-ДПМНЕ Радовиш. Испратено од градоначалникот на општина Радовиш Ацо Ристо. И сега да не го читам целото писмо. Ево клучниот дел. Вели, доколку не се справиме како општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ со овие девијантни појави навремено и одлучно, ќе се случи она што му се случува на целото наше општество, а тоа е дека сите се тргаме на страна и не правиме ништо се додека не биде прекасно. Тоа прекасно ќе биде губење на углед кај граѓаните за сопствените функционери, носители на јавни функции, сегашни и идни, продолжувајќи традицијата на самоуништување на човечките ресурси и ставање на општина Радовиш на маргините на развојот и напредок. Има свесни луѓе, ама тие свесни луѓе се тргаат на страна. Тоа му се случувало изгледа и на човекот, на градоначалник. Партијата го на најразлични начини, пишува тука, со удбашки методи и така натака. Партијата го дистанцира, сега градоначалникот веројатно не им дозволува да прават шеми и сега они се втрнати у кампања против него. После ова писмо Александар Николовски му ја одзема лиценцата на неговата фирма за работа. Алфа. Што значи дека има свесни луѓе во ВМРО-ДПМНЕ. Тука се гледа по овој пример, тие свесни луѓе се тргаат, а тие што се бескрупулозни да си ги заштитат партиските и личните интереси, тие се раководат.